Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија спроведува мерки за намалување на трошоците и враќање на пари кај секој граѓанин, а особено внимание посветува на придобивките на земјоделците. Денеска започнува повратот на персоналниот данок на доход за земјоделците. Со оваа мерка, до крајот на годината, 80 милиони денари ќе им бидат исплатени на околу 17.000 земјоделци. Овие пари ги враќаме директно на сметките на земјоделците, кои што оствариле приходи од продажба на земјоделски производи до 1 милион денари и немаат друг приход што се оданочува. Граѓаните кои остваруваат приходи единствено од земјоделска дејност може да добијат поврат во износ и до 20.000 денари. Повратот се однесува за приходот од продажба на земјоделски производи кои земјоделците го оствариле во 2018 година. На почетокот на 2018 година, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и парламентарното мнозинство го изменија Законот за персонален данок на доход, со што се зголеми прагот за остварени приходи од продажба на земјоделски производи од претходните 300.000 денари на 1 милион денари. Дополнително, со законските измени значително се поедноставија даночните постапки за земјоделците и тие беа ослободени од процедури како поднесување на барања за регистрација и плаќање на административни такси. Грижата за земјоделците останува наш врвен приоритет. На прав пат сме. Остануваме посветени на мерките што го унапредуваат и развиваат земјоделско-прехрамбениот сектор, кој е еден од клучните стопански гранки во државата и еден од столбовите на македонската економија.